Општина Виница викендов беше домаќин на манифестацијата „Најдоброто од гимнастиката“ за 2018 година. Градот под Виничкото кале со децении е познат како мал, но важен спортски центар на истокот. Задоволство ми е што денес по пети пат општина Виница е домаќин на најдоброто од гимнастиката во Република Македонија. Ние како општина сакам да истакнам дека во континуитет од година во година сѐ повеќе и повеќе вложуваме во спортот. Оваа година вложивме 1 милион и 700 илјади денари за спортот и спортските клубови, како и за индивидуалните спортисти во нашата општина. Меѓу наградените беа и виничанките Јана Николова, која беше најдобра во јуниорска конкуренција, како и Патриција Костадинова, која се истакна во конкуренција на помладите пионери. Моите планови се да продолжам со гимнастиката, како и досега, и тоа сѐ, ќе видиме понатаму. Патриција, колку години има сега? 9. Колку време веќе тренираш? 3 години. Каде се натпреваруваше? Во Битола и во Благоевград. И го освои? Првото место во Битола и на вториот натпревар во Битола прво место. Инаку, Гимнастичарската федерација годинава за прв пат доби буџет од околу 1,5 милиони денари, што е најголем во историјата на независна Македонија и несомнено ќе придонесе во стимулирањето на кралицата на спортовите, гимнастиката.